Малиот, атрактивен, стилски и совршено урбан автомобил од Торино, Фиат 500, на своите фанови во Европа и светот им даде уште една можност да го сакаат и да го возат. За време на специјалниот медиа ивент, кој се одржа во италијанската престолнина на автоиндустријата Торино, овој ноември на јавноста и беше презентиран новиот Фиат 500 хибрид. Настанот директно се поврзува и со фабриката на Фиат во Торино, Мирафиори, во која моделот 500 за прв пат беше роден во далечната 1957 година. Сега, 68 години подоцна, на истото место ќе се склопува и новиот 500 хибрид, а очекувањата се дека само во овие два месеци, до крајот на годината, од фабричките ленти ќе се стркалаат над 5000 примероци од новата хибридна верзија на познатиот Чинквеченто. Фабриката Мирафиори во својот полн капацитет треба да произведува околу 100.000 автомобили годишно. Малиот Фиат 500 хибрид ќе биде достапен во три варијанти, како хеджбек, во варијанта со три плюс една врата и како кабриолет. Истовремено, моделите ќе доаѓаат со три пакети на опрема: Поп, Айкон и Ла Прима. Фиат 500 хибрид Поп ќе биде идеален избор за оние кои бараат едноставност, урбана практичност без преголем фокус на персонализацијата. Пакетот на опрема пак Айкон е поставен во средината и ќе има многу опрема, стил, шарм и конективност. А нивото на опрема или тримот Ла Прима, како што кажува самото име, ќе биде на врвот од моделот со многу ексклузивни компоненти, опрема и премиум квалитет. Цената на основниот модел Поп во Европа се очекува да започнува со цена од околу 19.400 евра. Се што вози работи подобро со Ликви Моли. Моторни масла и адитиви, произведени во Германија.